Патувајќи во изминативе 25 години, минувајќи низ планинските, долинските, низинските, висорамниските предели, рурални региони, градски, приградски населби и заборавени села во Македонија, крстарејќи го западниот дел на Република Македонија, движејќи се во насока кон Кичевско, Бродско, Демехисарско, Охридско, за да ги посетам овие краишта, пред да се префрлам така да речам преку планинскиот превој стража, секогаш во очи ми доаѓаше сообраќајниот патоказ на кој пишува Национален парк Маврово. Е, овој сообраќаен патоказ беше една од причините така да речам да го посетам овој дел на Македонија, да ги надополнам моите сознанија не само за Националниот парк Маврово, туку и за населените места од четирите локални предели, познати како Мавровска котлина, Мала река, Долна река и Горна река, мештаните да ми го раскажат минатото на нивниот роден крај, а преку нивните лични сеќавања, различни по време и простор, и вам, драги мои, да ви доловам делот непорекливата драгоцена слика за овој регион низ времето, надополнета со веродостојни сведоштва и историски аргументи за оваа регија. Би сакал да спомнам дека општината изобилува со мощне природно и културно наследство, пред се и од самиот факт што 93% од самата општина представува и Национален парк Маврово. Имаме повеќе села со автентична, со интересна архитектура, која што значи, на секаде е позната и призната, како што се Кичиница, Беличица, значи, навистина села кои што имаат посебна архитектура, значи, додека пак од делотете нека биде од културното наследство манастирот Свети Јован Бигорски, кој што на секаде е познат по автентичноста која што е градена од локалните мајстори, значи надалеку познатите мијачки мајстори, долнорекански мајстори, значи дебарската група на мајстори кои што навистина значи потекнува од нашиот регион. Откако ги направивме, така да речам, првите аудио и визуелни кадри од јужната падина на планината Враца, каде што е сместено селото Дув, село кое представува Мејдиник, каде што завршува Полошкиот регион, а започнува Мавровско-Горнореканската регија, пред да се упатиме во срцето на Горна река, се упативме во правец на некогашното Мавровско поле, кон сегашното Мавровско езеро, кое се распостила на 1200 метри надморска височина, чија колоритна убавина, која природата му ја дарила на овој крај, покрај шумовитите и високи планински горостаси, Лајница и Шара, ја надополнуваат и Мавровианови, Маврово, Никифорови, Леуново, не само да се запознам, туку да ја видам богатата историја на овој крај, историја која датира уште од праисторискиот, старомакедонскиот, римскиот, ранохристијанскиот, рановизантискиот, византискиот, средновековниот македонски период, периодот од отоманското владение, се дел на народот кој со векови живее на парчето земја, кое се вика Македонија, а самиот себе си се нарекува македонски. Самата Горна река е обкружена и со уште неколку помали подпредели, да речеме Горни Полог, Гора, веќе ја споменавме, на Косово, потоа пределите околу Пишкопеја во Албанија, и како многу важен подпредел во овој простор е Мавровско, кое има исклучиво блиска комуникација со горнореканското население и кое во многу сегменти од културата имаат заедничка култура. Значи, немаат горнореканците култура која е поблиска до Долна река или до Мала река, туку напротив до Маврово, до Мавровско поле, до некогашното Мавровско поле, значи три села, Маврово, Леуново и Никифорово се делат тоа Мавровско поле. И тоа се гледа во многу сегменти, особено од таа социјална духовна култура, кога брачните врски горнореканци, ако не ги склучуваат со припадници од на население од своите села, од горнореканските села, тоа што го прават со мавровските села. Значи, земаат невести од таму или на тој начин ги склучуваат брачните врски, што покажува една традицијска близина помеѓу населението од овие два подпредели. Населеното место Мавровианови во минатото била мала населба, подигната на падините на планината Кожа,
која со векови служела како одморалиште и преноќиште на караваните на патот од Елбасан до Гостивар, Тетово и Скопје. Постоењето на Мавровјанови како населба секако се протега наназад во времето со векови и покрај тоа што не се направени посебни археолошки истражувања на локалитетите со можни стари населби на подрачјето на Мавровјанови. Некои околности укажуваат дека просторот на селото бил одамна користен за живеалиште. Тоа се секако артефакти од некогашни доживеалишни објекти во непосредната околина на населбата, денес покриени со бистрите мавровски езерски води. Постоењето на Мавровјанови како населба, која се протега наназад во времето со векови, е тесно поврзано како со настанокот на неговите соседни села Маврово, Никифорово и Неуново, така и со 17-те села во Горнарека, 10-те села во Донарека, 7-те села во Маларека, како и со населените места во Дебарско, Полоцко, Скопско, затоа што населеното место Мавровјанови од памтивека представувало попатна станица на карваните на патот од Елбасан кон Скопје. Старите Мавровјанови што беа овде, биле од ова село, од Селонички форум, наши луѓе Спиревци, така. Голема фамилија, ти имале своји јанови, имале кафани своји, имале, што ти кажам, полето било 40% нивно работеле. Дучани има своји во Белград, така. Има своји, во Софија има исто така. Своји. Некои луѓе со малку сознание што имам, имале и во Солун. Така. Свој дучај. Прв пат населеното место Мавровјанови, како во устите преданија, така и во пишаните и материјалните документи и артефакти, во вистинска смисла на зборот, се спомнуваат во мноштвата црковни повелби за Мавровско-Горно-Реканската регија, меѓу кои и црковните повелби кои датираат од византискиот период, поточно речено од 1020 година за време на владеењето на византискиот император Василий II, а посебно во црковните повелби на царот Стефан Душан од 1346 година, во црковните пописи во времето на Стефан Урош V Немањич, Мавровјанови се спомнуваат како имот на Тетовскиот манастир Бревно. Исто така се спомнува и во црковните повелби и од македонските кралеви кралот Димитрија Волкашин од 1365 година, како и во црковната повелба од македонскиот крал кралот Марко од 1371 година за манастирот Свети Јован Бигорски, каде што во црковните Хрисовули е забележено дека основните етнички берези на населението кое живее на овој простор се македонски. Првите пишани податоци за населеното место Мавровјанови се содржат во пописниот отомански дефтер број 508 од 1453 година, кој се однесува на Дебарската област, кој воедно е најстар документ на оваа област, во кој е опатен вилајето река. Во овој отомански дефтер Мавровјанови се запишани како Маврохан, кое се водело како собственост на Тимарот Никола, кој пак бил слуга на Исабег. Во Мавровјанови во тоа време живееле 5 македонски семејства, кои на спахијата му паќале 225 акчиња, испенџе 4 товари жито. Дека Мавровјанови на овие простори обстојува многу векови, говорат и пишаните документи на многу учени луѓе од периодот на првата половина на 18. век, па се до првата половина на 20. век, меѓу кои Јован Драгашевич во неговиот пишен документ под наслов Југоисточно полуострово, издадено во 1871 година во Белград, Вердер Кункел во научниот труд Вовет во римската правна и устана историја, издадено во Оксфорд во 1966 година, Питер Хедер во делото Падот на Римската империја, Нова историја на Рим и на варварите, монографијата «Историја на Охридската архиепископија, патриаршија» од 1394 до 1767 година од Иван Снегаров, пишаниот документ под име «Стара Србија и Македонија» од Спиридон Гончев, топографско-етнографски преглед на Македонија од Стеван Веркович, додека пак во научниот труд на доктор Митко Панов, «Енциклопедија на селата во Република Македонија» за Мавровјанови е запишано.
Мавровјанови е мала населба која што во 1961 година бројала 191 жители, од кои 147 се македонци, 20 срби, 13 турци и 9 жители албанци. Во 1994 година 183 жители, од кои 150 се македонци, 16 турци, 9 роми и 4 жители срби. Постојањето на Мавровјанови како населба е тесно поврзано и со настанакот на неговите соседни села Маврово, Никифорово и Леуново. Чуден е спојот на убавината, на природата и неслучајно овој регион цел е национално богатство во 52 година. Уште почуден или поблизо е спојот на природното по националниот парк со творештвото на луѓето. И не случајно во Македонија или во денешната емисија кога што ви зборувате, се неимарите по тој крај, во тој вилајет, се доминантни во она што значил црква, цркове и црковни вредности. Јас сум среќен што ни тие сите испитувања, односно истражувања, се среднав со многу луѓе, со многу објекти кои што се збогатуваат Македонија, од она што значи и црковно богатство. Во не е тоа за жал, него за ете времењата, но со своје. Македонската православна црква го има првиот поглавар, господин Митрите Светеј, од село Маро, по близина на овој Божи храм, била кучата на господин Светеј, кој што е роден на 7 декември 1906 година. По кратко време, таткото на Досите Лазар, со сите 6-7 дечиња, овде го крст. И целото задоволство и она што значи почит кон црквата, кон македонскиот народ, го втемелува со денот на крштевањето на Досите. Досите бил чудно момче од она што е пиша на работи, од она што е помалку разговарано, да целото него детство од 7-8 години било уперено кон Бистра, односно кон Богородица Пречиста. Веројатно со неговото заминување 1912 година за Белгар нагорбе со целото семејство и брзото починување на татко му Лазар останала сираче. Досите е изгрижен Димитрија Стојковски во тоа време, е изгрижен веројатно во некое средно училиште за теолошко за попови, меѓутоа не го издржал тој начин и љубовта кон крајот и кон црквата, за да 27 година дојде зимата во Богородица Пречиста во Кичан. Тамо само 7 години се замонашува на Благоец, на Берскиот празник, да игуменот потоа го препече во Хилендар. Во Хилендар ги завршува сите овај високи школи, перски школи што се, за да тоа време 30 години Белградската патриаршија го повлекува во Белград. Судините се секакви, незадоволствата или задоволствата, да тој е испратен во Карловци, Сремски Карловци, во епархијата да работи на имотот. Таму го преживува ратот, војната, за да негде 53-4 година е вратен во Скопје, 57 година е првиот поглавар на Македонската православна црква. Она што е најзначајно, што восхитува како христијани, како луѓе, како Македонска православна црква, го сочекува моментот 1967 година преку рускиот патриарх Алексеј да ја врати, да ја позобнови во Христската архиепископија после 200 години. Тоа е истина благослов и благодет за целиот македонски народ и за црквата. Благословена славна владичица наша Богородица и секогаш Дева Марија, со сите свети и самите себе, еден друг и си од наш живот, на Христа Бога да го предадеме. Прв пат селата Маврово, Никифорово и Леуново, како во устните преданија, така и во пишаните и материалните документи и артефакти во вистински смисла на зборот, се спомнуваат во мноштвата црковни повелби за регионот Река, меѓу кои и црковните повелби кои датираат од византискиот период, поточно речено од 1020 година,
за време на владењето на византискиот император Василий II во црковната грамота на царот Константин Асен Тих од 1257 година, а посебно во црковните повелби на царот Стефан Душан од 1331 година, Стефан Урош V Неманич од 1356 година, исто така Маврово, Леуново и Никифорово се спомнуваат во пописот на имотите на Тетовскиот банастир Бревно од 1346 година, исто така се спомнуваат во црковните повелби и од македонските кралеви, кралот Димитрија Волкашин во 1365 година, како и во црковната повелба од македонскиот крал, кралот Марко од 1371 година за манастирот Свети Јован Бигорски. Господин Нумовски, овде се наоѓаме во селото Никифорово и во православниот духовен храм, црквата Свети Пателемон. Ајде вака да ни кажи за лична карта на селото Никифорово. Кога постои, како го добил името, колку куќи имало, колку жители и на времето со што луѓето живееле. Па види вака, јас сум роден во ова село, 1745 година. Наше во село претежно се работата им било сточарство. Се занимавале со стока. Селото имаше во времето, колку што памтам ја, имаше 68 кучи. Така. Сите кучи беа, деца има многу, секоја куча по 4-5 деца, некаде имаше и деве некој има. Кои се најстари семејства фамилија? Мојата фамилија Нумовска е меѓу првите овде населена во ова село. Така. Како моите први луѓе, исто биле Марковци. Така. Тие една од поголемите фамилии овде, Анастасиевци. Така. Имале многу луѓе, имало таму на цело мало долно мало што викаме Анастасиевски, под едно име се викале Мацановци. Така. Кое му е летата слава на селото Никифорово, кога народот се собира? Народот ние се собираме два пати годишно највише. Свети Пантелеймон, 9 август, ние црквена слава, а истинска слава ние. Овде кај собираме ние 200-250 души за тој ден. Така. За Пантелеймон. И за Свети Јован, крстот кој води, ние имаме еден крст имаме. Целото е сплотено во едно. Првите попишани податоци за селата Маврово, Никифорово и Леуново се содржат во обширните октомански дефтери од 1453 година, каде е запишено дека селата Маврово, Никифорово и Леуново во тоа време биле вклучени во тимарот на Никола, слуга на Исабег. Во пописниот отомански дефтер од 1545 година Никифорово е запишено како Никиврв, во кое живеат 5, а во пописниот отомански дефтер од 1568 година 44 македонски семејства. Во селово беше нај во моментот кога беа старите, беше најпрочиено село овдека. Се водеа добри свадби, невестите облечени со венчаници, со селска носија. Селово наше имаше најубавите свадби овдека. Овдека и албанците идеа на свадба. Тога не се двоеме кој е албанец, кој е македонец. Тога живееме све заедно. Сме оделе заедно на свадби, кај ни на ручек, кај нас на ручек. Не канеле као кумови, као девери, као све. Никој па не сме се двоеле. Тие иделе и во црква, палеле свеча. Дека селата Маврово, Никифорово и Леуново на овие простори обстојуваат многу векови, говорат и пишаните документи на многу учени луѓе од периодот на првата половина на 18. век, па се до првата половина на 20. век, меѓу кои Јован Драгашевич во неговиот пишен документ под наслов «Југоисточно полуострово», издадено во 1871 година во Белград, Вердер Кункел во научниот труд «Вовет во римската правда и уставна историја», издадено во Оксфорд во 1966 година, Питер Хедер во делото «Падот на римската империја», «Нова историја на Рим и на варварите», монографијата «Историја на Охридската архиепископија, патриаршија»,
од 1394. 1767. година од Иван Снегаров, пишаниот документ под име Стара Србија и Македонија од Спиридон Гончев, топографско-етнографскиот преглед на Македонија од Стеван Верковиќ, македонскиот револуционер Ѓорче Петров во својот труд Материјали по изучувањето на Македонија од 1896 година за Мавровот запишал дека е македонско село среде Мавроцкото поле, кое што за даноци спахилак давало 200 лири годишно и 200 лири данок за добиток. Некогаш Маврово било на половина час преку реката по на запад од денешново село, на Кожа планина во едно место кое што некогаш било покриено само со гори, а сега е со ливади. Еве овде кај се наоѓаме во црквата Свети Никола. Меѓутоа малку ми е мене чудно што е оваа црква овде кај има два олтари. Да. На што тоа се должи? Тоа се должи иконите од старата црква потопена на Мавроцкото езеро. Пред да се потопи, ние сите во целото и сите постоечи икони ги донесеме овде и направиме олтар за сеќавање на потопената црква од Свети Никола, старата црква потопена на Мавроцкото езеро. За мир во светот, за благосостојба на светите Божји цркви, за соединување на сите, да се помолиме на Господа. Се наоѓаме значи во црковниот храм Свети Никола, кој во далечната 1950 година е потопен од Мавровското езеро заради изградба на хидросистемот Маврово. Овој храм, како што гледате, доста добро ги сочува, беше оставен на забод на времето, меѓутоа доста добро се сочувани ѕидините, единствено што е кровот паднат од црквата. Ние како здружение на граѓани повлековме иницијатива, бидејќи неодамна знаеме дека беше прогласен и за нели објект на руиниран објект под заштита на УНЕСКО. Под заштита на УНЕСКО и слично, да го осветлиме внатрешно при потопување на црквата, да може да создава една убава, да речем, атмосфера што ќе ги привлече посетителите и странците кои го посетуваат Маврово. Исто така, неодамна ја осветливме и однадвор заради убаво да се гледа камбанаријата, крстот, кој се уште, како што може да приметите, добро сочува. Она што би сакал како апел да кажам, и ние како здружение, имаше неколку иницијативи за заштита на црквата, меѓутоа, би сакал да споменам дека, иако е вака оставена, може да се зачуваат барем овој дел што е останато, за со цел да може да се направи, да речем, како туристичка атракција, како што е во Охрид, посета на црковни објекти, така да може и тука, па дури и кога водата е повлечена, може значи, населението, како некогаш во времето, да може да ги да дојдат ете за прочка, за бадник, за ние, да го на некој начин обележиме она што нашите предци мавровци го правеле некогаш кога била жива црквата и кога функционирала нормално. Овде ке бе, имаме се уште остатоци од иконостасот, делови од иконостасот се во истоимената црква Свети Никола. Така, тие може да ги видиме. Исто така и пред 10 години и е изграден и нов манастир, исто име на Свети Никола. Исто именен манастир, да, Свети Никола, кој блиску до истоимената црква тука што е во Маврово. Доста време исто така се градеше, меѓутоа сега е една од поубавите одлики на Маврово и Мавровскиот регион, каде што се собираат местното население, доаѓаат за сите празници. Сега отпочна и со крштевки, и со венчавки, така да можам да кажам доста посетени, представува една убавина на Маврово посебна.
на Христа Бога да го предадеме. Тебе ти прилега секоја слава, чест и поклонување на Отца и Сина и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Маврово, Никифорово и Леоново уште од памтивека имало учени луѓе. Според пишаните документи, првите училишта, кои воедно биле црковни, почнале со работа во 1871 година. Учители биле селските попови, наставата се изведувала на мајкиниот македонски јазик. Во 1892 година во овие села учител бил Тодор Богданович, каде што е забележено дека во Никифорово имало 63 ученици. Во учебната 1901-1902 година во Маврово имало 28 ученици, а учител бил Јеремија Петрович. Во учебната 1912-1913 година во село Леуново учители биле Риле и Филип Трпич. Во учебната 1944-1945 година започнува настава на македонски јазик и со македонско писмо, а учители биле Љубица Трајковска Мојсовска од Скопје, Ангел Јанковски од Зубовце, Перо Коцевски од Пожаране, Миле Илиевски од Пореќе, Јован Геговски од Галичник и многу други. Во подалечното минато, мештаните од селата Маврово, Никифорово и Леуново учествуваат во борбата за освободување на македонски народ од отоманското владење и за самостојна Македонија, како во предилинденскиот, илинденскиот и поилинденскиот период. Исто така, овие села не ги избегнуваат воените действија како од Првата и Втората Балканска војна, Првата светска војна, така и во Народно-освободителната војна, меѓу кои и Чеде Филиповски Даме, Крсте Марковски, Видео Смилески Бато, Денко Дејановски, Крсте Ѓоровски, Здравко Ѓоревски, Момир Марковски и многу други, а сето ова зборува дека населението од овие краишта на етничка Македонија ништо не можело да ги поколеба, тие од секогаш биле и се чувствувале како македонци. Борбеното минато на народот од Мавровскиот крај представува само еден мал исечок на вековната борба за слобода на македонскиот народ за своја независна македонска држава. Како пред и по воените збидувања кои се случиле на овој крај во првата половина на 20. век, кај Мавровци, Никифоровци и Леуновци, традиционалниот печалбарски начин на живење не се променил, гурбеджиството од година во година се поголем замаземало. Печалбарската традиција, речиси, и никогаш не прекинала. На гурбет оделе најмногу во Белград, Софија, Букурешт и Стамбул. Во 30-те години на 20-тиот век во овие градови имало над 200 дуќани од различен вид, претежно кафејани, акчилници, сладкарници, фурни и трговски дуќани, чии газди биле од овие села. Минатоста, сегашноста и идината на Маврово, Никифорово и Леуново се тесно поврзани и со Мавровското езеро, каде што мотивот за прекрасниот пейзаж тука го пополнуваат шумите, реките, клисурите и планините. На местото на некогашното Мавровско поле, прекрасниот килим од разновидни цветиња, сега се зеленеат водите од езерото, во кое, како во гледало, се одразува во водата целата околина и небото со облаците. Секој добронаменик кој ќе ги посети селата Маврово, Никифорово, Леуново, како и поранешниот општински центар Мавровијанови, како што велат моите домаќини, се не може да се види, се не може да се забележи, затоа многуте нераскажени приказни на моите домаќини за нивниот роден крај, изразени преку нивните лични сеќавања, различни по време и простор, како делот непорекливата драгоцена слика низ времето,
надополнета со веродостојни сведоштва и историски аргументи за овие населени места, им го оставам да им го раскажат не само на мештаните по раѓање или по потекло од овие живописни села, туку и на оние поупатените во областите на историјата и антропогеографијата, ке вложат и љубов и труд и знаења за да ги доистражат и изнесат на виделина, спасувајќи ги од неправедната прав на заборавот, а јас, драги мои, од овде, од селата Маврово, Никифорово, Леуново и урбаната населба Маврови-Анови, го продолжувам моето патешествие во Горнарека, во правец на селата Богдево, Кракорница, Бродец, Ничпур, Жужње, Нистрово, Бибај, Сенце, Волковија, Кичиница, Беличица, надополнувајќи ја со колоритната убавина која природата му ја дарила на овој крај, со туристичкиот етноцентар Трница, надалеку познат не само во Македонија, туку и во туристичките мапи ширно светот.